Околу 2,4 милиони евра месечно се собираат од давачката пристап до мрежа. Оваа ставка во 800 илјади фактури за струја се воведе на почетокот од годинава и чини 200 денари. За месеците февруари, март и април од оваа ставка се собра над 7 милиони евра. Во јануарските сметки не беше пресметана затоа што граѓаните предвреме платија. Од Електродистрибуција тврдат дека сите пари се за одржување на мрежата. Поконкретно, овој надоместок со фиксен износ кој е одобрен од регулаторна комисија за енергетика покриват дел од потребниот приход кој е необходен за нормално и непречено вршење на дејноста дистрибуција на електрична енергија. Појаснуваа дека ставката и предходно постоела во сметките, била вкалкулирана во дистрибуцијата, но со ваквиот начин на наплата, оние кои имаат ненаселени викендички станови, не плаќале ништо, а сепак имаат обврска за дел од трошокот, кој паѓал на товар на оние кои што редовно плаќале. Например, одстранувањето на дефект од определено подрачје се однесува на сите корисници и тие што моментално не трошат, но во моментот кога ќе сакаат да трошат имаат воспоставено напојување, а трошоците беа на товар само на тие што трошат. Во јуни граѓаните ќе добијат и нова цена за струјата, но не и за мрежарината. Иако првично се планираше од оваа година одлука да има само еднаш и тоа во ноември, поради изборот на нов универзален, одлука мора да има и идниот месец. Колку ќе се плаќа за жарина, регулаторната комисија ќе одлучува дури во декември. Дел од енергетските компании, пресметките за трошоците до комисијата треба да ги достават до крајот на мај. Допрва ќе се види дали колку намалената профитна маржа од новиот универзален снабдувач ќе влијае на намалување на цената на струјата.